Колега Диме Велковски, јас сѐ што кажав по однос на мојот говор за буџетот 2019 година, тврдам дека е така и сметам дека и вие треба да се согласите. Јас не гледам дека некоја категорија на граѓани во државава е задоволна, дека ги поздравува вашиве проекти, туку сѐ уште се на стендбај, на чекање. Сѐ уште вие ветувате дека ќе биде. Тоа е проблемот. Втор буџет е како го планирате вие, само вие, и повторно е истото. Повторно е истото. Земјоделците протестираат, пензионерите немаат покачени плати. Се тепаат од први, не знам ни дали до пети во месецот стигаат да си ги набават лекарствата во аптеките. Значи, тоа беа ваши ветувања, дали беа преамбициозни или не, самите предвидите. Самите предвидите. А по однос на загадувањето, конечно сте отвориле таа тема, па таа тема е алармантна. Кој и да беше на власт мораше да ја отвори. Но не се само екоавтобусите кои што и ние ги гласавме за Скопје решение. Не е само Скопје проблем, да не оставиме да станат и останативе градови проблем. Токму затоа имавме амандмани за екодрва во секој град низ државава. Едно екодрво 25.000 евра чинеше. И тоа беше еден корисен предлог од наша страна, кој што за жал не го прифативте. Ви благодарам. Има збор пратеник